Во општината Карбинци почна изградбата на локалниот пат од селото Арголица до селото Борилчево. Во општината Чешиново Облешево, патот во должина од 3,5 километри, како што истакнува градоначалникот на општина Карбинци Зоран Минов, го гради екипата на јавното претпријатие Македонија Пат. Благодарение на Владата на Република Македонија и на Агенцијата за државни патишта, почнуваме да го градиме овој пат и да го асфалтираме. Вредноста на овој патен правец е 16 милиони денари и во најбрз можен рок ќе биде изграден. Овој патен правец е од големо значење за нашата општина, затоа што луѓето што гравитираат кон општините Чешиново, Облешево и Кочани скратуваат повеќе од 25 километри, изјави Минов. Тој нагласи дека изградбата на патот од селото Арголица до селото Борилчево е еден од приоритетните проекти на општината, а неговата изградба ја бараа жителите и фирмите кои имаат производни капацитети и оранжерии во општината. Овој патен правец им овозможува на земјоделците побрзо и побезбедно да пристигнуваат до своите ниви, а исто така ќе се користи како алтернативна делница доколку е запрен сообраќајот на магистралниот пат Штип-Кочани.